Мај е месецот во кој престојат најмногу можности да се избега од секојдневието, земајќи ги предвид неработните денови што не очекуваат. Празникот Свети Кирил и Методиј на 24 мај се паѓа во недела, па затоа следниот ден понеделник ќе биде неработен за сите граѓани на земјава. Дел од граѓаните заинтересирани за патување на страна. Туристичките агенции нудат понуди со примамливи цени за повеќе странски дестинации. Еве кои дестинации се најбарани. Туристичка агенција Медитеран за 24 мај нуди голем број на пакет аранжмани, автобуски, авионски, како и програми со сопствен превоз. Во соседна Грција, значи во Калитеа и Ханиоти, Банско, Бугарија, како и од подалечните европски дестинации Венеција, Верона, Фиренца, Санторини, Грција, Милано, Париз и Истанбул. По три дена работа, православните граѓани добиваат уште еден неработен ден, петок, 29 мај, Задушница. Според верувањата на народот, Задушница е ден кога душите на покојните предци и блиски доаѓаат од оној свет кај своите блиски, барајќи од нив храна, пијалок, затоплување, чистење.